Почитуван председател на владата на Република Северна Македонија, господин Зоран Заев, почитувани представници од GSOL, почитувани директори, менеджмент на Euronickel и пред се почитувани работници, денеска ова празник е за вас вработени. Мене ми представува особено задоволство и чест и гордост денеска да бидам тука и да се обратам пред сите вас, бидејќи за човек како мене што доаѓа од индустријата, празник е кога ќе дојде у фабрика и кога ќе види дека се инвестира и дека таа фабрика и индустрија има иднина, и иднина која што е важна за стопанствениците и собствениците, важна за државата, ама пред се најважна за вработените и за нивните семејства и за целиот регион. Не можам да не се сетам дека пред две и пол години ова не изгледаше така. Пред две години, отприлика, тоа беше еден безнадежен случај, кој што представуваше опасност да се претвори во една сериозна криза на економијата во државата, и тоа не само за вас како вработени, и не само за регионот, него и за целата држава, зафаќајќи го банкарскиот сектор и сите останати доверители. Не можам да не се сетам на моментите кои што предизвикува кај мене голема вознемиреност, а тоа беа моментите на блокирање на патишта, транспортери кои што можеа да останат без своите камиони, па и без своите станови, кои што ги имаа заложено за камионите да работат, а немаа наплатено со месеци. Долговите на ФЕНИ беа над 70 милиона евра и тоа представуваше една сериозна опасност која што беше предизвикана од едно неодговорно водење на компанијата и од страна на менеджментот, но за жал и од страна на државата тогаш. Мислам дека сите институции во државата одреагираа на начин на кој што треба, вклучувајќи ги сите институции кои што беа вклучени во акцијата на зачувување на овој комбинат и денеска сме на овој резултати, на оваа точка на која што се наоѓаме, а тоа е да зборуваме за функционална, профитабилна фабрика и за фабрика со иднина. Не можам да не се сетам кои би можеле да бидат последиците од тоа доколку банките изгубеа тогаш над 42 милиона евра, а доверителите во нашата држава изгубеа над 27 милиона евра, и мислам дека овој комбинат беше на добар пат да биде тоа што денеска го имаме во Охис, во Топилница Велес и во многу други индустријски капацитети. Секогаш ќе имаш изговор. Изговорот ќе беше што да правиме, фабриките пропаѓаат, се случуваат стечаи и банкроти. Меѓутоа, со еден одговорен пристап, пред се на доверителите, на судот, на стечениот управител и на сите други институции кои што беа вклучени во ова, ценам дека се дојде до денешната точка, која што мислам дека треба да биде еден добар пример, дека во нашата држава може да се направи позитивен стечај со реорганизација, каде што доверителите ќе бидат 100% исплатени. Исто и вие како вработени, грижата беше да во ниеден момент не го почувствувате тоа што можеше да се случи како опасност. Јас лично не би сакал повеќе да зборувам за минатото, би сакал да кажам повеќе за иднината, а иднината е дека овој комбинат во моментот произведува 5% од извозот на нашата држава, учествува во бруто домашниот производ на државата, а со новата инвестиција од 15 милиона евра во втора печка ќе учествува уште повеќе, значи и во бруто домашниот производ и во извозот, и нормално ќе помогне и на државата во делот на подобрување на економските перформанси и параметри на генерално на економијата и во општеството, но секако и во регионот. Не е значајна само за вработените и собствениците. Значајна е за сите доверители, за сите партнери кои што соработуваат, на сите добавувачи, а тие се бројни и од земјата, за среќа, но и од странство. Јас ви посакувам на сите вас многу убави години во иднина, ви посакувам многу успешна работа, ви посакувам да гледам среќни лица и посакувам многу успех не само на компанијата, него и на целиот регион, кој што исклучително зависи од оваа компанија. Се најдобро и многу среќа во иднина.